На дел од локацијата каде што државата планира да никне регионална депонија во атарот на село Годивје, се гради верски објект. Идејата за возобновување на црквата Свети Вартоломеј е актуелна со години, уште пред да се направи катастрофално погубниот план за изграда на депонија на Горичко поле, вели председател на црковниот одбор Никола Стојановски. Тој потенцира дека верскиот објект се прави на црковно место и оти се подготвени да ги отстапат своите приватни имоти за потребите од проширување на црквата која однеодамна е во изграда. Никој вели Стојановски не смее ниту да ја чепне црквата, нити да стапне и да гради депонија на нашите имоти. Доколку се обидат, подготвени сме да превземеме и порадикални мерки. Се защитиме по секоја цена ние. Не само, да кажеме, Годиви, него цела Дебарца, што постои 30 села, сите ќе скокнат тука, ќе прават лом. Ние направиме референдум. Па на зајав референдум не му значи ништо. Тоа е никаков човек. Не му значи ништо нему. Целата постапка за изготвување на регионален интегриран систем за управување со отпад во југозападниот плански регион е носена крајно нетранспарентно, вели градоначалникот на ДБЦ Ногачевски. Приложувајќи документ, тој откри дека во регионалниот план за управување со отпад, кој што го изготви грчката Енвироплан, никаде не стои депонијата да се гради во Дебарца. Таму јасно и гласно стои напишано дека најдобра, најповолна локација за депонирање на отпадот во југозападниот планскиот регион е напуштениот рудник за лигнит во Осло Митичевско. Меѓутоа, веќе имаме спротивставеност, колизија помеѓу регионалниот план за управување со отпад, што го донесе една година порано, и самата студија. Нејасно е зошто последна година од изготвување на регионалниот план, каде е наведено дека по спроведување на истражувањата, затворениот рудник за лигнит Осломе е соодветна локација за изграда на депонија, бидејќи има и неопходната инфраструктура, државните институции изготвија физибилити студија и депонијата е зацртана во Дебарца, но локација која воопшто не била посочувана.